Да се подобрат условите за формирање и одржување бизнис, кој ќе води кон економски развој на Тетово. За таа цел кандидатите за градоначалник и советници од ВМРО-ДПМНЕ се сретнаа со локални бизнисмени, кои во директна комуникација се информираа за поволностите и условите за водење бизнис. При една претходна неодамнешна средба со бизнисмените од Тетово, при нашите разговори беа воспоставени некои заклучоци од кои што произлезе оваа денешна средба. Ние денеска се потрудивме да ви повикаме господата од Македонска банка за поддршка и развој, како и претставници од Министерството за транспорт и врски од кабинетот на министерот, се со цел бизнисмените подобро да бидат анимирани за сите реформи и за сите кредити кои што може да ги земат преку Македонската банка за поддршка и развој, а со цел за подобрување на состојбата и на бизнисот во овие подрачја и во овие региони. Бизнисмените изразија задоволство од организирањето вакви средби. Отварањето на новата индустријска зона во Тетово, која што се наоѓа во атарот, мислим, на селото Среќино беше, наспротив Петрол Компани во Вишњарниците. Одлично е таа идеја. Сега останува до нас ние да го искористиме тоа до максимум. Кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМНЕ, Горан Маноиловски, вчера се сретна со старите тетовци, а денес со ромите оствари средба во населбата Поток.